Агенцијата за млади и спорт го поништи распишаниот тендер за базен во Шуто Оризари од пред еден месец, за кој беа предвидени само 730.000 евра. Баш така, Јована, ова е лоша вест за пливачкиот спорт во Македонија, но е добра за жителите на Шуто Оризари. Се разбира единствено ако владата се сети парите да ги пренамени за водовод, со оглед на фактот дека Шуто Оризарци освен вода за пливање, имаат потреба и од вода за пиење.